Zdravo, u ova video lekcija ću objasniti kako se crta, odnosno kako se konstruira simetrala nagla. Povtorno ću naglasiti, znači pri konstrukciji se koristi samo linger i šester. Znači, označujemo točkata A, koja je temena agalot, označujemo točkata B i crtame, znači, krakot AB, a i točkata C označujemo, znači, ova je agalot BAC, koji što treba da go podelimo s simetralata na agol na dva jednakvi dela. Kako se pravi to? Znači, zimate proizvoljen otvor na šestarot, go zavodujete šestarot v A i pravite lak i go presekuvate, znači, krakot AB. Su istiot lak produžujete nagore i go sečete drugiot krak, znači, AC. Gdje označujete presečnite točke, znači, i potoa zimate ili su istiot lak, или со истиот отвор на шестерот, или пожелно е со поголем отвор на шестерот, значи правите нови два кружни лака, еднаш со центри во овие две пресечни точки. Значи еднаш од едната пресечна точка, другиот пат од другата пресечна точка. Таа точка горе, значи овие два кружни лакови ќе ви се сечат, и потоа, значи во оваа точка се сечат, и означувате таа точка со N, и потоа, значи, ја цртате симетралата на аголот, а тоа е полуправата АН. Значи, од А до Н цртате полуправа и таа полуправа е симетрала на аголот. Значи, симетралата го дели овој цел агол на два еднакви делови, на два агли. Значи, ако аголот, големиот агол 64,12 степена, тогаш овој агол е пола од него 32,06 и овој е пола 32,06. Или динамички, како го мрдам вака, значи, цело време, значи, се гледа дека овие агли NAC и BAN се половина од големиот агол BAC. Без разлика, овде е конструкцијата прикажана за остар агол, истото, значи, го правите и за конструкција на симетрала на агол, ако аголот е тап. Благодарам за вниманието.